Проектот траеше од декември до март месец. Бевте опфатени во две групи, успеавме да завршиме успешно. Вие бевте успешни слушатели и ученици, мои драги. Јас бев успешен професор. Проектот е замислен на повисоко ниво, тоа е преку UNDP. Го водеа, нели, Билјана од Штип, од Велес е Снежана и Далиборка. Јас ви бев професор, така и ќе останам, а понатака ќе се трудиме да имаме што повеќе проекти. Јас ви посакувам на сите успешна работа, успешно да работите, да бидете добри, прецизни во своите задачи, а на некого нешто, ако му фали или не знае, да си помагате еден со друг. Секогаш да кажете што вас ви фали, за да може и јас да ви помогнам на некој начин. И мислам дека ќе бидете поуспешни така. Не бидете скептици, тоа е моето сочувство. Не се социјализирајте многу со семејствата, сфаќајте го тоа како медицински, како на некој начин полумедицинари, кои што ќе треба да им помогнете на семејствата каде што сте. Пружете толку колку што можете, не се штедете, меѓутоа грижете се и за себе. Не дозволувајте многу водења кон други води, бидете прецизни, пазливи и хумани. Со среќа нека ви е, драги мои, јас ќе ви ги поделам сертификатите и понатака вие раководете со нив. Благодарим.